Заврши процедурата за избор на нови официјални обележја на општината Чешиново Облешево. По распишаниот јавен оглас за изработка на идејни решенија за нов грб и ново знаме, пристигнале пријави од тројца автори за идејно решение на грб и од двајца автори за идејно решение на знаме. Комисијата за спроведување на постапката ги разгледала пристигнатите идејни решенија и предлогот од авторот кој се потпишал со шифрата Престолнина на штраковите го достави до Советот на општината. На последната седница е донесена одлука со која се усвојува предлогот на комисијата. Грбот на Чешиново Облешево е црвен штит опколен со оризов венец, што ја симболизира главната земјоделска култура во општината. На штитот се наоѓаат две глави на штрк како обележје на општината која влезе во мрежата на европски села на штркот. Исто така симболизирана е и геотермалната вода со која располага регионот. На врвот од грбот има палисадна круна, што укажува на припадноста на локалната самоуправа кон руралните општини во Македонија. Знамето на општината пак е двобојно, црвено и бело, а во средината доминира оризов клас. По официјалната регистрација на новите решенија во Централниот регистар, стариот грб и знаме на општината Чешиново Облешево ќе бидат ставени надвор од употреба.